Минимум 1000 лекари требаат на Македонија, итно и неодложно, барем до крајот на идната година. Едно од решенијата, вели министерот за здравство Арбен Таравари за Глас на Америка, за што била донесена и одлука на влада, е вработување на 600 приватни специјализанти, 300 од нив до крајот на оваа година и уште 300 наредната. Кои што се потенцијални кандидати да избегнат од државата, јас се надевам дека ќе изнајдеме решение идната година, освен 300 специјализанти, да вработиме околу 300 до 400 доктори, со која што ќе имаме некаков баланс, некаква одржливост на болниците во внатрешноста, посебно, реков. Таравари очекува до крајот на годината да се реши статусот и на уште 1200 други здравствени работници, од кои некои по 10 години работат со договор на дело. Со тоа вели дека ќе се направи голема работа за здравствениот систем. На годишно ниво државата, според лекарската фела, си заминуваат околу 250 лекари, но и друг медицински персонал. Докторите се во принцип незадоволни од нивниот статус во државата, а потоа и во општеството. Незадоволството е пред се од тоа како државата го валоризира нивниот труд, ниските примања се секако основа за одлив на медицински персонал надвор од државата и секако општите состојби во државата. Бакрачевски додава дека во изминатите години се случиле и позитивни промени, кога со измените на законската регулатива се отворила можноста лекарите да работат и дополнителна дејност. Законот за дополнителна дејност на доктори е една од, би рекол, мерките која што можеби во иднина, ако се подобрат некои, би рекол, елементи во здравствената регулатива, би задржала добар дел, можеби не сите, меѓутоа добар дел од докторите. На прашањето дали со мерките кои ги најавуваат ќе спречат понатамошен одлив на медицински кадар, Таравари вели дека има уште многу работа. Да речам 100% ќе спречиме, невозможно е. Мора да изнајдеме начин со кој што ќе ги одржиме нашите професионалци, зборувам за здравство сега. Еден од начините е и тоа што со премиерот разговараме и со синдикатите во здравството, за да изнајдеме решение кое што би било одржливо и задоволувачки за нив, за да останат во државата поголемиот број на медицински кадар. Најмалце осум лекари ни требаат, најмалце. Проблемот е со лекарите, што немаме доволно, а и ги нема на список за вработување, на пример, во Завод за вработување, некако гледаат на поголеми центри да се вработуваат или странство да одат. Поради недостигот на лекари, на некои од одделенијата во болниците во внатрешноста им е ставен клуч на врата, други пак работат со половина од своите капацитети. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.